It's my pleasure to introduce someone who really needs no introduction at all, Mr. Zoran Zaev, Prime Minister of the Republic of North Macedonia. Почитуван шеф на мисијата на ОПСЕ во нашата земја, господине Клеменс Која, почитуван директор на Царинската управа на Република Северна Македонија, господин Ѓоко Танасовски, почитуван национален координатор за гранично управување, господине Владимир Пивоваров, директор на Бирото за јавна безбедност, господин Саше Тасевски, почитувани претставници од земјите од регионот кои што сте овде гости денеска и почитувани севкупни учесници на конференцијата за јакнување на капацитетите на координативните центри за интегрирано управување. Почитувани претставници на медиумите. Апсолутно очекувано е да се прифати дека како земји кои се составен дел на глобалната светска заедница, глобалните закани, глобалните пазари и глобалните медиуми се нашата заедничка реалност. Дел од таа реалност се и нелегалните глобални прекогранични активности за кои се неопходни соодветни одговори. Предизвикот е двојно поголем, бидејќи денеска границите не се само бариери и задолжително место кои треба херметички да затворат една национална заедница. Напротив, во глобалниот свет, ако слободниот проток на луѓе и производи мора да биде максимално ефикасен, двојно повеќе треба да бидат поефикасни мерките за борба против организираниот криминал, вклучувајќи ја корупцијата и легалната миграција, трговијата со оружје, шверцот на дрога и трговијата со луѓе. Како порта на Европската Унија, Западен Балкан е клучната точка на овие нелегални активности. Затоа нашата институционална и морална должност е да ги запреме сите криминални прекогранични активности. Ефикасен одговор на овие прашања дава интегрираното гранично управување на национално ниво. Бидејќи станува збор за глобални феномени кои се однесуваат на сите земји од нашиот регион, како императив се поставува неопходноста од соработка на заеднички гранични и безбедносни предизвици како клучна за подобрување на регионалната стабилност на Западен Балкан. Заради тоа, оваа конференција во организација на ОПСЕ и на Националниот координативен центар за гранично управување на Република Северна Македонија е исклучително значаен придонес за размена на искуства и подготовка на прифатливи протоколи за соработка за сите земји на нашите заеднички граници. Соработката меѓу координативните центри за гранично управување во меѓународни рамки, гледано од денешна перспектива, е од суштинско значење за превенирање, откривање и докажување на кривични дела кои се случуваат на граничните премини, како и во борбата со организираниот криминал, но и тероризмот. Во таа насока, Владата на Република Северна Македонија останува со силна заложба во борба против организираниот криминал и корупцијата и ја поддржува искрено оваа конференција. Подготвени сме да ја дадеме целосната неопходна поддршка и логистика и институционална поткрепа, како наш придонес за справување со сите зла на границите во 21-виот век. За мене е од особено значење присуството на претставниците на највисоките оперативни структури од земјите учеснички на оваа конференција, чија должност е превенирање, откривање и докажување на кривичните дела, дека од организираниот криминал, корупцијата и илегалната миграција, трговијата со оружје, шверцот на дрога и трговијата со луѓе, сето ова упатува на сериозноста и на потребата од оваа меѓународна конференција. Убеден сум дека владите на земјите од регионот ќе ги добијат најдобрите насоки и препораки од размената на искуствата помеѓу присутните оперативни структури во наредните два дена, со што во иднина сите земји би имале придобивки за побезбедни граници. Ја поздравувам определбата да работиме заедно, за да осигураме заедничко гранично управување. Направен е сериозен напредок, но можеме да постигнеме уште многу повеќе. Уште еднаш ви посакувам успешна работа на конференцијата за јакнување на капацитетите на координативните центри за интегрирано гранично управување и очекуваме важни заклучоци за идното работење на оваа наша влада, но и на владите од целиот регион. Благодарам. Thank you very much, Prime Minister. May I ask that, distinguished guests, ladies and gentlemen, that you all gather at the front here, next to the screen, for a group photograph before we proceed with the conference itself. Okay. Okay. Thank you very much.